Советничкото мнозинство со писмена реакција до медиумите ги демантираше изјавите на советниците од опозицијата. Во писмениот допис стои дека реакцијата на колегите од СДСМ представува само манипулирање со јавноста и собирање на ситни политички поени. За советниците од ВМРО, ДПМН и коалиционите партнери, опозицијата во недостиг на понудени проекти пред граѓаните прикажува погрешна слика. Повторија дека ребалансот на буџетот е нормална работа, корекција на приходи и расходи која се врши секоја година, а во 2006-та, кога градоначалник беше Коцевски, буџетот имаше два исти ребаланси. Годинава велат од советничкото мнозинство, Општина Велес има убедливо најголем буџет и досега се остварени 29,4 милиони денари. Изминати ве 4 месеци стои во писмената реакција. Општината реализирала повеќе од 80 проекти.